Почитувани, преку конструктивен пристап, во соработка со опозицијата, но следејќи ги и насоките на нашите меѓународни партнери, дојдовме до квалитетно законско решение кое од една страна значи гаранција на човековите права и приватноста, а од друга страна креираме предуслов за силен механизам за ефикасна борба против организираниот криминал, тероризам и закани од глобални размери по безбедноста и сигурноста на сите граѓани. Со ова законско решение се оневозможува злоупотребата на овој прилично чувствителен безбедносен систем и, на мое огромно задоволство, добиваме силна и ефикасна контрола врз безбедносните структури. По донесувањето на Законот за следење на комуникации и Законот за Оперативно-техничката агенција, со донесувањето на овој закон за Агенција за национална безбедност, ги заокружуваме реформите во безбедносниот сектор, кои што со години меѓународната заедница ни ги препорачува и се еден од предусловите на нашиот евроатлантски пат. За мене, како претседател на Комисијата за одбрана и безбедност, од исклучително значење е што целиот пакет безбедносни закони ги носевме во соработка со опозицијата. Тоа значи дека овие решенија се заеднички и довербата кон нив е неминовна. Почитувани граѓани, ништо повеќе нема да биде како порано. Вашата и безбедноста на државата се гарантирани, но исто така гарантирана е и вашата приватност и вашите човекови права. Ви благодарам.